Baš ime? Dobar den, posebna čest i zadovoljstvo mi je deneska vo, na terenov na паркираните возила на комуналното предпријатие Комуналец, да ја предадеме во употреба ова 9-тонска цистерна, која што е добиена со аплицирање преко Општина Прилеп за проектот подобро одржување на јавно-прометните површини, а се разбира и одобрена од Бирото за регионален развој. Со ова докажуваме дека навистина се грижиме максимално за одржување на хигиената и функцијата на јавното предпријатие, исто така и за сите други јавни предпријатија, еден апел да аплицираат со што повеќе проекти, се со цел да го збогатиме на нашава општина и возниот парк, но исто така и сите потребни средства. Набрзо се очекува да се добие и возило за намена за заловување на кучиња со дополнителна опрема, кој што исто така ќе ја подобри грижата за кучињата скитници, со се разбира со медицинска грижа и сместување во стационар. Со ова докажуваме дека во градот Прилеп навистина се случуваат многу убави нешта, заедно со раководителите, односно директорите на јавните предпријатија, се обраќаме и кон ЕУ фондовите, се со цел да можеме да допринесиме во подобрување на функционалност на нивно. Ви благодарам. Една благодарност до локалната самоуправа, посебно до Одделението за локален економски развој и Бирото за регионален развој, кој ни овозможија ново специјално комунално возило цистерна со која ќе подобриме чистотата во градот на едно повисоко ниво. Ние располагаме со постар возен парк, посебно цистерните кои се од 80-тите години и како што реков, со давањето во употреба на ова возило страна на општината, ние ќе подигнеме чистотата во градот на едно повисоко ниво. Ние тука не застануваме. Имаме изработено проекти, градоначалникот напомна, набавка на возило во наредниот период за залување на кучиња, со кое би го решиле горливиот проблем, кој е генерален проблем во Македонија, и имаме некои други активности. Поточно, пред скоро време поставиме први полуподземни контейнери, продолжуваме со таа акција од централното подрачје и ќе се шириме кон периферијата, се со цел добивање на урбан лик на градот Прилеп, оној лик кој Прилеп го заслужува. Со колку возила моментално располага Прилеп? Комуналец располага со повеќе од 40 на комунални возила, значи од трактори, возил за подигање смет и цистерни. Сега имаме три. Двете се од постар датум. Ова е ново возило. Нема да биде лошо да има и уште едно ново возило. Во иднина се надеваме дека ќе го добиеме. И со овие возила редовно ги извршуваме нашите задачи. Тогаш би ги завршували уште по-квалитетно. Начално го најдеха и возило и соодветна опрема за заловување на кучињата без градот. Да. Што би значило тоа за прилепчани и како би се намалили прашоците на име тужни на граѓаните на комуналет, односно на управа за откаснати куќи? Од вас го очекував ова прашање и ќе ви одговорам многу едноставно. За сега заловуваме куќи на еден стар примитивен начин. Со таа додатна опрема, пневматска пушка, кучињата би се заловувале многу поедноставно. Што значи дека кога би ги добијале возилото со комплет опремата, во наредните 2 до 3 месеци, таа проблематика ќе биде решена на највисоко ниво. Нема да има кучиња скитници во градот. Колку ќе заштеди? Па би се заштедели поголема сума на пари. Колку од прилика? Не можам со бројки сега да зборувам. Што и како се случува со финансиската состојба во Комуналец и до каде е идејата за кривична пријава за проблемот кој што излезе и го актуализиравте околу така наречената метлата? Случајот го водат надлежните институции,
обвинителство, потоа продолжува насип. Не сме во тек докаде стигната постапката, меѓутоа почнате. Дали вие функционирате нормално со сметката? За сега да. Функционираме нормално. Меѓутоа имаме извршно решение кое може да ни го извршат, да не речам секој момент. А за тоа што го најавив на тој прес, службите си ги водат своите активности. Друго прашање, докаде сме со изградбата на идејата и регионална депонија, каде е тука прилеп со одлагањето на отпадот, бидејќи прилеп факто дека во однос на сите други општини далеку понапред беше поеден изминатите години. Точно, се уште прилеп е на првото место во селекцијата на отпад. И запознати сте и вие новинарите дека од 2025 година би требало да профункционираат регионалните депонии. Ние припаѓаме во југозападниот регион, што значи дека Прилеп би бил претоварна станица за околните општини Крушево, Кругаштани и Долнени, а регионалната депонија би била во село Новаци. Ние треба да извршиме добра селекција. Примарната селекција ни е на највисоко ниво. Во наредниот период имаме аплицирано проекти за меѓугранична соработка со соседните земји и се надеваме дека ќе добиваме потврден одговор и би се отпочнало со доизградба на фабриката за секундарна селекција на отпад. Што значи тоа? Тоа значи се она што можеме да го преработиме, ќе го преработиме во Прилеп, само оној материјал што нема да можеме да го преработиме и нема да може да се рециклира, ќе го однесиме во регионалната депонија, а градот и граѓаните ќе плаќаат во смисла ќе заштедиме пари. Тоа значи дека многу поевтино ќе не чини доколку не го носиме сето на одлагање во Новаци, тука да, да, да. Па и предвидено е Прилеп да биде претоварна станица. А само оној отпад кој не може да се преработи. Така, а сега што за домаќинствата тоа ќе значи дополнителни канти за отпадоци, може ли ќе треба не во дополнителни трошоци. Во размислување, дополнителни трошоци во никој случај нема да имаат домаќинствата. Меѓутоа сакаме нивото на примарна селекција да го подигне на повисоко ниво. Каква е судбината на втората капела по кетарите и гробишта? Инвеститор е самодружението и како дефонатално не ни е познато, дали сте патени? Упатени сме. Таа е дадена во владение на јавното комунално предпријатие Комуналец. Ќе извршиме во наредниот период прво предавање. Таа е во завршна фаза. И се надаваме дека идната година, првите месеци, би отпочнала со функционирање. Да се досреди внатрешниот интериер. Колку метри кубни дневно предавање? Извини, Бети, не те слушам. Не можам, сега во моментов бројки 80 до 90 тони, ама не можам точно со бројки сега да кажам. Добро. Можете да